Традицијата продолжува. Брест и овој Велигден ќе биде место на дружба и промоција на егејската култура и традиција. Велигден е празник на спојување, на заедништво. Поради ова, како и секоја година, и ова одлучивме втори ден Велигден да го прославиме заедно, како едно големо семејство на луѓе раселени по целиот свет, но поврзани со заеднички спомени. Нашата иднина и иднината на нашите деца ја градиме надвор од родните огништа, но секогаш ќе го чуваме споменот и традициите на местата од каде потекнуваме. Средбата ќе се одржи во понеделник на втор ден Велигден кај манастирот Свети Пантелеймон на Брест. Ги повикуваме сите наши роднини, пријатели со потекло од егејскиот дел на Македонија да бидат дел од уште една заедничка дружба на Брест која има културно-уметнички карактер. Да се потсетиме на песните и орота од егејскиот крај, кои се неразделен дел од нашиот македонски идентитет. За сите оние кои сакаат да бидат дел од оваа средба, има организирано и бесплатен автобуски превоз од Штип. Автобусите тргнуваат во 9 часот од населбата Три чешми, продолжуваат преку Балканска, Македонка, Железничка и пристигнуваат пред Новата пошта. Оттаму сите заедно заминуваат за Брест. Програмата започнува со свечена велигденска богослужба во 10:30 часот. Во 11 е предвидено свеченото отварање на средбата, пошто следува културно-уметничка програма.